Тишина! Не бев јас. Поздрав до сите што ни гледаат. Благодариме. И до вас. Према сте. Нека слуша Ивко да има. Вашиот снико. А ако више треба да бирам, ќе ги ставам ваму. Тука се дека интервју. Сега. Тоа е, слушај, тоа треба да е дел сврзан со интернет. Така што тука или сега попред? Снеже? Молим. Иде до паркури. Камера. Не, бе, пак ало, ќе ти кажам. Имаш ало. А? Се вртиш на кај мене, ако дојдам ја таму. Ајде. Камера. Тишина! Акција. Драги гледачи, добар ден. Еве по не знам више кој пут со вашата редовна емисија од областа на социјални теми и така. Денеска ни е темата анкета со граѓани, да видиме што мислат тие. Еве ќе да Што направих? Не бех јас. Така, не бех јас. Види, денеска сте гости во нашата ценета емисија и ја би ве запрашал како живеете, колку деца имате, како се снаоѓате, што работите и тоа. Па да, така блива или подобро? Па да. Не се јаде ова, слободно збори, јас сум професионалец. Па да кажам тука, ние сите сме тука, ама јас сум најмногу у тај дел. Добро. Колку деца имате и како се снаоѓате, можете ли да врзете краеви и така? Да, имаме, да, па не знам колку деца да кажувам, има многу, кој да го брои веќе. И ја така, најголемото од ка се роди, оно кажаме ќе го пуштиме на електро со мажо, кажаме да работе и најмногу сме горди на него. И многу мразам кога не дискриминираат на нас ромите, кога викаат сме биле такви, сме биле онакви, а син ми работи си таму, да знаеш, на електро. Имам друг син, он се вика Алфа Ромео, он работи со коли. Има еден се вика Арома, Арома, он такво продава полуоригинални парфеми. Арома? Арома, полуоригинални. Това ми е тука од синот циганин. Он е многу помотан. На фешен, на фешен го вика. Многу деца имаш ти, не си вака млада малку. Па многу деца имам, нормално, па да ти кажам право, порано немаше телевизија, немаше интернет, гасат струја у 8 сатот. Што да правиш со мажот? Со мажот, тако. Чекај, оште имам се мислиш до толку ли? Па, имам, ајде, чувам едно дете сега што го носам, това ми е од четвртиот маж. А трудна си ти? Трудна сум, го викаме Фиро. Фиро. Зашто Фиро, извини? За патриотизам на Македонија, Фиро, ама да ти кажам, не конечно име. Името не конечно, викам, ако се реше, сега не знаеме дали да го крстиме Македонија само, дали Скопје, една горна, една долна, па да не па добро, вајда ќе се реши со извод на патишто и све тоа. А со што работиш ти овдека? Како, Абе, уште деца имам, да кажувам, најглавниот што го сакаме за пејачот, за Здравко Чолиќ, го крстиме детето Зидан. По фудбалерот Зинедин Зидан. Ама, грешка си, по пејачот. Го знаш на песната? Зидан, пролазе ноќ. Е, тај Зидан, таа песна. А, па добро, ете, гледате, значи не е само трето дете, има некој и на поише се иде и така. А од што живееш ти, како ги радиш, со што се занимаваш? Па така собираме и за пластика и за железо да собираме всичко. Јас за тоа одев до осмо оделение на школа. А ти си, значи, сте учеле и школа, право? И? Па не се остава така многу конкуренција, ќе те излажат. Знаеш колку многу сме се И со што работиш ти? Па собираме на пластика, собираме на се, собираме на, сакаш да соберам? Ај, собери да, железо и пластика собери. Да дадам еден пример. 10 кила по 50 денара пластика и, на пример, 5 кила по 80 денара железо, 900 денара. Па точно. Ти ќе има и кусури, све тоа. Да. И добро. Само немаме, да кажам така, социјален живот немаме. Зошто е? Сега едно прашање за социјалниот живот. Како се ставањате, ви стига ли од социјалниот живот? Ми стига. Ми стига и пошто ми стига. Социјално, ама малку. Малку. И Друго? И сите ме питуваат, на пример, ја да кажам еден братучед. Ја на тебе како братучед ти кажам. Ми вика, го знаеш ли кој е Мајкл Џордан? Вика, Мајкл Џексон го знам, тука кај нас живее. Ме питува, го знаеш ли Мадона? Одека да знам Мадона кој е? И вика, а Хитлер го знаеш ли кој е? Викам, не знам. И ја го питам, се направих корнас. Викам, ти знаеш ли? Ти знаеш ли, викам, кој е, викам, Реџеп? Не. Го знаеш Шабан? Не го знам. Па од каде да знам ја ваше друштво, кога ти не знаеш мојо? Нели така сега? Па, така е, така е. Па не вреќат на мене. А кажете ми, у кое време, малце политички теми да зајдем, кога беше боле? Дали у времето на Бранко или у времето на Грујо, или кога најубаво ви беше? Фала што ми кажа тоа прашање. У времето на Бранко беше. Абе, со мажо ќе излезам. Ќе одам во продавница, ќе купам леб, ќе купам леб, ќе купам брашно, ќе купам. Не знам што да кажам, ќе земам. Требаше, ако уште А тука и да сечем уште нешто. Цело, цело, избега на почеток циганката. Ајде. Да ги најдам. И хало ме нервира. Хало, ја ти кажувам, има. Сврти се, бе, зашто зихер не отидеш са контра вака? Сврти се од вамо ти. Ќе земам, ќе земам и што. Можеш да нема вака по позадината е. А што ако има хало, ви пречи? Не, не, ја не знам, е. Мене не ме пречи, уживај. Малце микрофонот, не знам што, како е. Па се, не можам да гледам, не можам да гледам на кај тебе, ми ти си добар, само она кога збори вака, чек, на мене. Слушај, ти кога неколку пати не го даеш микрофонот. Па збори она, дај го малце, поише. Поусмерено. Намалете го микрофонот малку. Не знам, не знам, мало. Си го слушаш ли го? Добар ли е? Како се осеќаш? Ја го тргам вас, она многу блиску доаѓа, мислам дека пека. Сега ќе го намалам и не се. Па да ти кажам, браво. Добро се осеќам. Прашам за осеќање. Крајта, само крајта, како се како? Не, не, завршиме со ова. Сега има канализација, нели, водовод, како се осеќате сега? Па да ти кажам. Ги измешавме сега. Да, беше само па јас сум кажала. Добро си беше. Добро се осеќам. Не, само требаше да ме пита за Мајкл Џексон, за тие. Добро ти пита, а ова на крајот се тебе. Добро се осеќаме, додуше не се осеќа толку колку што се осеќаше, ама помалку се осеќа. Помалку се осеќа. Помалку. И последно прашање, ако дојде крај на светот, кога ќе дојде, што не се Ете, тоа е, тоа не беше. Мајкл Џексон ќе дојде? Па да. Камера. Собере тоа мобилните таа бе, ке.